Водејќи се од определбите за чиста и здрава животна средина, една од основните дејности на јавното претпријатие Комуналец од Крива Паланка, со цел обезбедување поголема хигиена на јавните површини во нашата општина, од претпријатието најавија дека периодов се врши репарирање на контејнерите за депонирање на тврд материјал на реонот на градското подрачје во општината. Една од лошите работи во ЈП Комуналец е тоа што затекнавме многу голем број на оштетени садови за депонирање, односно контејнери, затоа ние пристапивме кон нивно репарирање, односно заменување на тркалцата и нивно бојодисување. Исто така планираме да ги уредиме и просторот каде што ќе бидат поставени контејнерите со одредени цветиња и со жардинери. Во период од еден месец ќе бидат заменети. Оваа активност треба да заврши за еден месец, но дали во меѓувреме ќе проработи совесноста на граѓаните за одржување на јавната хигиена, не заборавајќи го и Законот за јавна чистота, во кој прецизно се утврдени условите и начинот на одржување на јавната хигиена, ќе оставиме времето да го покаже тоа. Според Законот за јавна чистота, предвидени се високи казни за неговото непочитување.